Да, овој джингл означува старт на уште еден нов разговор, меѓу другото последен за овој понеделник или овој 6 јуни. Со мене во студиото е госпоѓата Емилија Миладинова Аврамчева, која штина кој е представник од невладината и непрофитна организација Центарот за добро дојде на Македонија, добро дојде. Коштина кој има за цел да ја промовира македонската култура, секако вклучувајќи и културната дипломатија, промовирање на природното, историско и мултикултурно наследство. Емилија, ви посакувам добро дојде во нашата утринска. Драго ми е што се дружиме после подолг временски период, меѓутоа секогаш се гледаме вака за убави работи и убави проекти кои што ги правите. Нас темата долуки ни биде испишана како работилници за мозаик, конкретно се од поводот или да кажам она што мене ме инспирираше за да ве повикам е она што се случуваше во основното училиште Јана Москоменски, меѓутоа ова е еден по детален проект кој што освен во Скопје го реализирате и во Штип и во Кратово. Ајде за почеток, од кога стартува и што е целта на проектот, за каков проект станува збор да доловиме на гледачите? Вака, мозаик инсталација, тоа е проект кој Сдруженијето го работи повеќе од 5 години. Значи, има проекти кои се поддржани од Министерство за култура, минатите 2 години беше од Амбасадата на Швајцарија и овој проект е поддржан од Амбасадата на Бугарија. Значи, целта на овој проект е мозаикот. Ние знаеме дека мозаикот е нешто што го имаме, и тоа е античкиот мозаик, каде што има голем интерес и сведок на историското културно наследство. Меѓутоа, ние сакаме да го поврземе тоа мозаикот како една уметничка творба од античкиот период со современиот мозаик. Бидејќи современиот мозаик многу се работи и е дел од интериерот во многу земји во Европа. Например, ако отидете во Франција, Италија, ја има во Турција. Значи, секаде го има мозаикот, тој современ мозаик, кој сега во последно време се работи од керамички плочки. Значи, мозаикот се работи од камен, од различни материјали, а ние овој современ мозаик го работиме од керамички плочки. И што е убавината на овој мозаик? Затоа што ние го потикнуваме мозаикот како една традиција и современо живење, сакаме да ги инволвираме младите во овие мозаик инсталации за да не се заборави занаетот за мозаикот кој е белек на Македонија. И сакаме да ги повикаме и децата, и граѓаните да бидат дел во разубавување на јавниот простор, не само да се чека некој друг тоа да им го направи, туку да бидат дел од тоа. И на крај, кој е многу важно, тоа е дел од целената култура, значи работиме и ствараме уметност од рециклирани плочки. Тоа е дел од зелената култура и која многу се поддржува во многу земји. Во многу земји, а тој пример, убав пример, го следиме и ние тука. Да. Со оглед на тоа што сте работеле со млада популација, нели основци од училиштата, каков беше нивниот интерес за сето ова? Веројатно со самиот момент што сте користеле рециклирани материјали, ги учите нели на некои други животни вредности, како нели правилно да се однесуваат, како да рециклираат, како да не ја загадуваат животната средина и така натаму. Ова е една многу подлабока приказна која што впрочем им ја нудите на децата. Како беше интересот од нивна страна, колку беа расположени да нели се внесат во сето тоа, бидејќи самиот мозаик како мозаик е една нели висока уметничка форма и да, не секој би можел нели да ја прави, меѓутоа имавте претпоставувам и добри ментори. Да. Кој што ги насочуваа дечињата. Да. Вака, овој проект сега во моментот, кој е поддржан од Бугарската амбасада, предвидува организирање на мозаик инсталации во три града. Тоа е во Скопје, во општина Карпушка, што веќе видовте во Јана Москоменски, во Кратово, со основните училишта и средни училишта од Кратово, и во Штип, со основни училишта и со работка со на АЦО Шопов културниот дом. Значи, на сите три места се различни локации со различни дечиња. Кој интересот? Самата постапка бара и самите деца да се вклучат во собирање на рециклирани материјали. Секој има плочки, по магазини има останати плочки, по домовите има, значи они се активно вклучени во ова, под менторство на мозик уметници различни во Јана Москоменски, бидејќи сега тоа е најбргу, под менторство на Блашка Миева.
уметник, музик уметник, беше организирано и професорката по ликовно од Јана Маскоменски, беа организирани тие музик работелници. Што е убавината? Овие беа инклузивни, каде што вклучивме и деца со посебни потреби, затоа што самата моторика, креативни работилници се многу важни за сите дечиња. Постои голем интерес, бидејќи ви реков веќе неколку години работиме. Да, значи дечињата што веќе сме работиле во минатото прашуваат кога ќе има, нонстоп се пријавуваат нови дечиња. И она што е убавината што тие инсталации кои ги работат децата ќе бидат вклучени во крајната инсталација која ќе биде на ЗИД. Крајната инсталација, значи која е во соработка со Бугарија, доаѓа еден уметник од Бугарија, господја Петја Тодорова, и заеднички со Блашка музик уметник, Блашка Миева, со нивни стручни соработници и со децата ќе постава таа музик инсталација. И ве поканувам, тоа ќе биде во четврток, во 10 часот, во основното училиште Јан Маскоменски, да дојдете и да видите. Да, се надевам јас дека Тилма ќе проследи камера до таму, затоа што навистина е еден убав настан и можност да се види нели работата од изминатиот период на децата под менторство, како што споменавте, на Блашка Миева. Дали добро ве разбрав во телефонскиот разговор пред некој ден, 25 метри? Да, да, во сите три локации, во сите три локации ќе бидат во површина до 25 метри квадратни, зависно од просторот колку тоа го дозволува. И како што реков, тоа ќе биде веќе се работи на ЗИДот. Од Бугарија стигнат уметникот со стручните соработници. Веќе се последните подготовки, веќе се последните подготовки и ќе видите какво уметничко дело ќе се нема да откриеме, да. Што ќе биде? Па тоа се детски мотиви, бидејќи школото бара детски мотиви. Ќе бидат точаци, деца, цветови, фигури, различни. Тоа дополнително ќе го разубави училишниот амбиент. Да. Тоа сакам да кажам, значи многу е важно, поготово за децата, да им се разубавува тој училишен амбиент, затоа што децата сакат убави шарени бои, поготово кога се они дел од таа мозаик инсталација. Тоа е нешто што нив ги прави многу среќни и ја потикнува креативноста во иднината. Значи, ја сакам да се заблагодарам и на директорката на Јана Маскоменски за тоа што со расширени раце ја прифати оваа идеја. И можам, она што во сета оваа убавина во овие 5 години, сакам да истакнам на еден момент кој стварно ме загрижува, а тоа е дека има и училишта кои не одбиваат соработката, не сака да соработува, да. Пред да биде соба во училиштето Војдан Чинодрински, после 2 месеци разговор, не ја прифати оваа иницијатива. А сакам да кажам споредба, бидејќи земјите, останатите земји многу инвестираат во овие, вложуваат, затоа што тоа е креирање на работни места. Во иднина, децата што сега ги подготвуваме, може би ќе изберат професијата да бидат уметници и да бидат дел од интериери. Например, искуството што го имам сега со уметникот Петја Тодорова од Бугарија, она има здружение кое работи само музик. И во Бугарија има училишта директори која викаат и плаќаат за да го разубави интериерот. Да, да. Емилија, кога ќе бидат во Штип и во Кратово отворени? Наредното ќе биде во Штип, значи работилниците во Штип завршија, сега се работи и тоа ќе биде. Исто се работи на крајната слика? Да, се работи на крајната и отворањето ќе биде во јуни, најверојатно 9 јули во Ацо Шопов на дворешниот ЗИД. И тоа ќе биде, ќе биде малце по-абстрактно. Ме разбирате, зависно од просторот и од амбиент, од ние ги бираме, да речам, мотивите. А третото во Кратово ќе биде почеток на септември. И тоа ќе се работи во текот на летниот период, меѓутоа јавната манифестација, таа свечено отварање, ќе биде во текот на септември. Одлично. Вие споменавте дека веќе 5 години сте дел од овој проект и навистина можете да споделите убави искуства од изминативе години и покрај тоа што се уште за жал има училишта кои што може да ја одбијат соработката која што им ја нудите. Каде предходно можеме во Скопје или во останатите градови да лоцираме вакви мозаици? Еве, во моментот овој мозаик што го гледате, тоа е во на ЗИДот Природно-научен музеј и тоа е 36 метри квадратни.
И тој беше изработен во рамки на ваш проект. Да, во рамки на нашиот, во рамките на Добре дојде, и тој е 36 метри квадратни. Одлично. Значи, да, во Виница, на пример, паркот, градскиот парк во Виница го има тој. Ова што претходно гледавте со гроздови, тоа е во музеј на вино во Кавадарци. Значи, сме работеле во многу градови наредната година. Повторно ќе аплицираме по амбасади на други повици за можноста за продолжување на оваа убава активност. Да, навистина е многу убава активност. Само да прашам дали или која возрастна категорија на деца ги фаќате, бидејќи ги споменавте во некои градови и основците и средношколците, некаде само основците, меѓутоа кога се мисли на основци, дали се мисли на оние најмладите, дали е отворено тоа за сите? Тоа е отворено, или... на пример, може да се дури можете да се вклучат и децата од градинка. Ние кога сме правиле такви инсталации, на пример, тоа се јавни манифестации и ги повикуваме сите граѓани. Многу пати кога работиме доваѓаат граѓани, се интересираат, не само интересираат, им даваме можност да скршат парче, да го залепат, да го стават. Да, и тоа е интересно затоа што на пример кога е готова инсталација, поминуваат, е ова ја го направив, значи тоа сведочи на нивната работа. Значи ова ние сега правевме такви музик работилници со деца, меѓутоа многу пати во текот на овие 5 години ги повикуваме граѓани, минувачи и било кој сака да помине и да биде дел од ова мозек инсталација. Еве, ако дојдете и не покриете, ќе видите во четврток, ќе ги повикаме присутните и возрастни и деца да дополнат некои делови од мозаикот и да биде сведоштво на нивната креативна работа. Многу е убав целиот овој момент што ете и со години наназад го промовирате ова како уметничка форма, затоа што да, велите на овој начин се отвараат во иднина и нови работни места, можеби на тој начин ќе ги поттикнете младите основците и средношколците, особено па тие размислуваат нели каде ќе си го насочат образованието, можеби токму им треба само еден клик да се да го променат размислувањето и да сфатат дека можеби тоа е би била во иднина изборот на нивната професија. Да. И драго ми е што е тоа така, Емилија. Јас ви благодарам тука за разговорот. Се надевам дека ќе пратиме екипа, некои планови правиме со нашата Кате да биде на лице место во четврток токму за отворањето на овој голем мозаик во основното училиште Јан Амос Комински. Ќе ги поканиме гледачите, така може да дојдат, бидејќи тоа ќе биде од отворен карактер и сите оние кои што имале барем мал придонес и едно парче од мозаикот создале, но и оние кои што ете не учествувале, имате можност да дојдете и да уживате, да видите што се тие изработиле на 25 метри, така рековте, да, простор, да, отприлика. Да, отприлика, да. Емилија, ви благодарам многу и со вас го заокружувам ова денешно издание на Утринската. Ви благодарам на сите вас. Јас би сакала да се заблагодарам што еве ме викнавте по овој проект. Ние неколку пати сме биле како здружение, сме гостувале по нашите проекти. Убаво е вака што пред јавноста имавме можност да презентираме ова, да речем, мозаик инсталација како култура и современо живење. Баше така, баше култура и современо живење и убав спој и микс правите на двете нешта. Се надевам ќе се видиме повторно некаде од септември, бидејќи таму споменавте во тој период од годината не очекува. Во јули ќе биде во Штип. Во Штип, ама во Кратово некаде септември. Кратово септември. Така што ќе ги следиме активностите, Емилија. Така. Фала ви многу уште еднаш.